Добровечер. Време е за најновото издание на Македонија еден тим, а во него ви ги претставуваме новите информации поврзани со движењето на караванот Тим Македонија и претседателот Ѓорѓи Иванов. Денес гледаме материјали од нивната посета на Врапчишта, Центар Жупа, Маврово Ростуше и Дебар. Здраво, јас сум Давид Берат, магистар по дипломатија. Јас сум Фирус Мемет, инженер агроном. Јас сум Александра Павловска, економски асистент. Чест ми е што сум дел од тимот Македонија. Го поддржувам професор доктор Ѓорѓи Иванов за претседател, затоа што знам колку ја сака Македонија и поради позитивното мислење кое го има за ромите во Република Македонија. Го поддржувам претседателот Иванов затоа што верувам во него. Единствен претседател што со посебна почит ги почитува етничката заедница на Турците во Република Македонија. Го поддржувам претседателот професор доктор Ѓорѓи Иванов од посебна причина што се залага за младите да останат во својата родна земја, во својата татковина, Република Македонија. Затоа сум дел од тимот, тимот на Македонија. Го поддржувам Ѓорѓи Иванов за втор мандат за претседател на Република Македонија, затоа што според мое мислење ги има во себе сите квалитети кои што еден претседател треба да ги има. Имав чест да го упознам лично и се убедив дека е чесен, скромен, дека е многу стручен и мислам дека за Македонија Ѓорѓи Иванов е одличен избор. Во времиња тешки живееме, а време за губење немаме. Затоа сметам дека Ѓорѓи Иванов е вистински претседател за Македонија. Еден за сите. Караванот Тим Македонија продолжува и понатаму со своите патувања. Утрешниот ден е резервиран за посета на Новаци, Могила, Демирхисар и Битола. Имајте пријатна вечер.